Значи, вечерашната изложба на уметницата Марта Макеска со наслов „Светлина“ се состои од многобројни слики и минијатури со различни мотиви. Културно-историските споменици, кои што го симболизираат опстанокот на градот Прилеп низ вековите, а односно градскиот сад, Маркови кули или Богородичниот манастир во Трескавец, се насликани на монументални платна. Експресивниот израз и робусните форми дополнително ја зголемуваат импозантноста на архитектонските структури и нивниот симболизам. Автентичниот уметнички и креативен наратив продолжува со претставите на селанки, односно млади девојки облечени во народна носија. Стилизираните женски фигури, мајка со дете, девојка која игра или девојка која носи бардак, доминираат во централниот простор на композицијата. Во обид да се создаде нераскинлива временско-просторна врска со минатото, уметницата вметнува парчина полихромни везови врз насликаните традиционални облеки, украсувајќи ги со нив краевите на ракавите, престилките или вратникот на кошулите. Везената ткаенина, од кој што се извлечени разрежените парчина, претставуваат дел од сочуваната семејна оставина. Старите и оштетени везени парчина добиваат нова намена и постануваат дел од една поширока колажна композиција и уметничка визија. Колажните композиции постануваат сведоштва за реалноста на едно друго минато време. Експресионистичкиот израз на формите, звучноста на боите и впечатливата психолошка изразност на ликовите и мајките и доилките во творештвото на Никола Мартиновски претставуваат континуирана и неисцрпна инспирација во творештвото на уметницата Макеска. Нејзините впечатливи интерпретации на мотивот мајка со дете се одликуваа со стилизирани фигури на мајката, која што го држи своето дете во рацете, насликани во експресивен манир и со интензивни бои. Во суштина, мајката претставува извор на животот и заштитник на семејството. Преку женската интуиција и мудрост, мајката го заштитува и загрижува своето потомство. Преку мотивот мајка со дете, Марта ја оживува сликата и симболот на мајчината љубов. Желбата за опстанокот, истрајноста и трпеливоста, генерациското предавање на мудроста претставуваат различни одлики со кои што се карактеризира мајчината љубов и нејзината заштитна улога. Таа претставува ѕвезда водилка или зрак светлина која го осветлува патот низ темнината.